Невообичаено топлото време во овој период од годината што ја зафати Македонија не е алармантно за земјоделските култури. Според агрометеоролозите, под ризик се можеби овошките и виновата лоза, но и тоа е речиси исклучено, зашто веќе од петок се најавува пад на температурите. Врз есенските посеви пак промените на временските услови немаат никакво влијание. Досега немаше екстремно ниски температури, па скоро цело време од сидбата досега пченицата вегетира, расте. Касно поникна и во презимување влезе во ниски фази на развој, истакнуваат агрометеоролозите. Во јужните делови на Македонија има процветани овошки, процвета и розмаринот, што не е вообичаено за овој период од годината. Ако се задржат повисоките температури, можно е да процветаат и други култури. Сепак, прекраток е периодот на топло време. Вакви температурни услови во јануари се регистрирани и во други години, но бидејќи траат недоволно долго, не можат да предизвикаат какви било драстични влијанија. Од петок повторно се очекува намалување на температурите.